Ајде Македонија како двигател на дигитализацијата во нашата земја со себе ја носи одговорноста на паметно и корисно користење на дигиталните алатки. Токму затоа пред 3 години во нашата корпоративна стратегија воведовме пристап на ESG кој што всушност претставува одржливо работење на нашата компанија. Овде се подразбира грижа за животната средина, грижа за дигиталната писменост на нашето население, на нашите корисници, всушност заедницата. Понатаму подразбира баланс родова еднаквост всушност во самата компанија, корпоративното управување и слично. Токму тука влегува и таа дигитална писменост како активност која што ние како компанија долги години ја спроведуваме. Ајден Македонија е двигател на дигитализацијата во нашата земја. Компанијата се залага за дигитална едукација на различни возрастни групи, при тоа обрнувајќи особено внимание за нивната безбедност при користење на интернетот, а едукацијата се однесува од најмалите до највозрасните.